По една година Клиничката болница во Штип интензивно се организира за повторно да ја доживее својата нормала. Сите одделенија од болницата се подготвуваат за основната намена и грижа за сите здравствени потреби на граѓаните. Овие десетина, 15, 20 дена ќе искористат дел од вработените конечно одмор, бидејќи сега конечно ја укинаа уредбата за користење на одмори, значи дел од персонал да се одмори, па така да планираме некаде крајот на јуни веќе да почнат операциите. Она што сепак е најважно е тоа дека се враќаат оперативните зафати кои голем број на пациенти ги очекуваат под висок ризик. Она што веројатно ги интересира граѓаните во врска со операциите за катаракта, таму апаратот беше сервисиран некаде во јануари, значи ставен е во функција, имаме доволно опрема, тие ќе се работат и во јули и во август, така да сите оние кои што редови, мислам, и листи на чекање кои што беа направени, полека ќе почнат да бидат повикувани и сметам дека во еден догледен период ќе успееме сите оние пациенти кои што имаа потреба од ваква операција, интервенција, дека ќе бидат завршени. Операциите на жолчка, на кила и сѐ она кое што беше привремено стопирано ради ситуацијата, веќе е почнато да се работи, значи се повикуваат луѓето кои што биле на листа на чекање, таму веќе сме вратили во нормален режим за работа. Освен кадровски, дали болницата до предвидениот 20 јуни ќе успее да ги набави сите потребни материјали и основно, дали во функција се сите медицински апарати? Сите материјали кои што се потребни за операција, за нормална работа на болницата во моментот ги имаме, сите апарати се поправени, одреден период, околу месец, месец и половина ни беше надвор од функција апаратот за магнетна резонанса, тој веќе е поправен отприлика месец дена, нормално си се вршат прегледите таму, така да во моментот сите апарати функционираат и имаме доволно опрема за непречена работа во Клиничка болница. Во моментот имаме мал застој на одделот за ортопедија, бидејќи имаме некој дефект на цевката на рентген апаратот. Порачан е делот, овие денови очекуваме да стигне, да се санира дефектот и да се продолжи таму со работа. Ова значи дека оперативниот ритам во Клиничката болница просечно ќе опфаќа 70 до 80 операции неделно, од кои околу 40 се на офталмологија, а останатите на другите хируршки одделенија.